Околу 300 ученици и деца од семејства корисници на социјална парична помош, постојана парична помош, детски додаток, родителски додаток, деца без родители и родителска грижа и деца корисници на посебен додаток родени во периодот од 2000 до 2005 година или ученици од 5, 6, 7, 8 и 9 одделение од Виница можат да се пријават за користење на бесплатната услуга за одмор и рекреација, за која пријавувањето е во тек. Минатата година Министерството го спроведе и го реализира овој проект и за летување и за зимување. За интересот беше доста задоволувачки, така што сите деца кои што аплицираа, односно чии родители поднесоа барање за искористување на оваа бенефиција, го остварија правото, ја искористија оваа услуга. Така, како за илустрација, можем да кажем дека правото на зимување го искористија 46 деца од социјално загрозените семејства, чии родители се евидентирани во центарот како корисници на правото на социјална парична помош, постојана парична помош, посебен додаток, родителски додаток за дете и детски додаток. Од почетокот на овој проект, значи проектот почна пред околу 3 години да го реализира Министерството за труд и социјална политика, па до денес некаде околу 200 дечиња од социјално загрозените семејства ја имаат искористено. Услугата за бесплатен одмор ќе може да се користи во текот на летниот распуст во смени од по 7 дена во детското одморалиште Мајски цвет во Струга, а барањата ќе можат да се поднесуваат до 16 јуни во Центарот за социјални работи во Виница. Инаку во Виница во евиденција на список се 286 корисници на социјална помош, а во текот на зимата услугата за бесплатно зимување ја искористиле 36 дечиња.